Почитуван вице-премиер во владата на Република Србија господин Милош Вучевиќ, почитувани екселенции, почитувани градоначалници, почитувани министри, почитувани пратеници, почитувани председатели на политички партии, почитувани гости и пред се, драги пријатели. Дозволете ми од мое име и од име на владата да ви го честитам денешниот празник Свети Сава, националниот ден на Србите во Република Северна Македонија. И во таа чест да ви упатам најсрдечни честитки со желби денешниот ден да се слави долговечно. Одбележувањето на Свети Сава, националниот ден на Српската заедница, за нас и за нашата држава значи негување на сите вредности по кои духовниот и интелектуалниот творец на идејата за Српската државност и државотворност ќе остане запаметен во историјата на народите на овие простори. Основоположникот и првиот архиепископ на Српската православна црква, Свети Сава, учеше на трпеливост, помирување меѓу луѓето, ширење на љубов и почит кај народот. Неговото учење се засноваше на вера и на вистина. Понесен од таа идеја, тој се откаже од сите земски задоволства и богатства, за да може да го искуси духовното, она која го остави како свое наследство на генерациите кои доаѓаат. А неговото наследство не е мало, бидејќи вредностите за кои се бореше и ги застапуваше Свети Сава и неговото учење за почит кон другите и избор на мирот пред конфликтот, денес е аманет и за сите народи кои денес живеат пошироко од границите на неговата матична држава Србија. Аманет за сите народи кои, водејќи се од принципите на добрососедство и соживот, избираат да градат мир, взаемна доверба и меѓусебна соработка. Токму затоа сме денес овде, да ги негуваме тие вредности кои во светот не истакнаа да бидеме препознатливи по почитувањето на културните вредности на сите народи кои живеат тука. Мултикултурализмот е наш посебен белек низ вековите, со помош на кој денес ги уживаме благодетите на мир и сожителство, трастирајќи стабилна иднина и за следните поколенија. Валоризацијата на овие вредности и негувањето на почита кон другите и почитна кон различностите не прави да бидеме обединети во заедничката идеја за мир и единство. Само така, обединети во различностите, можеме да одиме напред како обштество, но и заеднички, како народи кои живеат во регион, преполн со предизвици. Еден таков голем предизвик беше и корона кризата, кога Република Србија ни помогна со доставување на необходните првични количини на вакцини во тоа време, зашто сме искрено благодарни на српскиот народ, што во такви тешки моменти ни подадува рака и ни помогнаа да се справиме со кризата. Сега сме соочени со поинакви предизвици, кои се надевам заеднички ќе ги надминеме преку заеднички иницијативи кои ќе ни отворат нови видици на патот кон Европската Унија. Такви видици сега се отвораат преку нашата заедничка иницијатива «Отворен Балкан», која е политика на отворени врати. Нашите врати, вратите на Република Северна Македонија, секогаш ќе бидат отворени за сите народи кои се пријателски, а еден од тие народи е и нашиот братски српски народ. Нашата заедничка иднина зависи од сите нас. Без разлика колку и да сме различни, сепак имаме една цел кон која сите стремиме: просперитетен, отворен и современ Балкан, ослободен од предрасуди, омраза и непријателства. Да градиме пријателства, да градиме мир во нашите држави и во нашето соседство, а преку тоа да придонесуваме и кон мирот во светот. Овој ден кај мене секогаш буди исклучително среќни чувства, бидејќи јас потекнувам од Куманово, исто како и нашиот вечерашен домаќин господинот Стоилковиќ, како и министерот за внатрешни работи и дел од другите гости кои ги гледам тука, и се сеќавам како нашите баби и нашите мајки во Куманово на овој ден одеа во нашите православни храмови за да осветат колач, нивните деца и нивните внуци да имаат добри академски успеси. Нека бидат вечни името и славата на Свети Сава, националниот празник на Србите, во државава и на секаде во светот. Ви благодарам.